Ама ти ми даде мотив кога го спомна лидершипот во СДСМ и јас враќам лентава негде годината кога Бранко се повлече и два-тројцата озбилни кандидати ги отстранија настрана, му ја предадоа штафетата на Заев и оттогаш големиот пат оди на Заев, ама и пред него имаше двојца лидери во меѓупериод, Шекеринска и Бучковски. И вечера носам една слика овде на Шекеринска, Бучковски, Ковачевски и Филипче. Над нив се бројките на освоени гласови, под нив се годините, па да видиме тој лидершип кој ти многу мудро аналитички го кажуваш дека е во долен пат, како изгледа во бројки и немој да ми замериш, ќе ти ја дадам сликата да ја ѕирнеш, да ја видиш мора да ми ја и да ми ја прокоментираш малку. Очигледно 2008, еве, лентата да ја вртиме на 2008 година. Има очигледен пад од 233.000 гласови во 2008 година, 218 веќе загубени таму 15.000 гласови 2006 година, па од 15.000, колку што гледам тука, паѓаме на уште 64.000 за 2024 и сега 125.000 гласови во 2025 година.